Минатата сабота попладне некако почнавме со обработка на една тема која што од секојаш ми го предизвикува вниманието, не само на мене, веројатно и на мнозина. И ова е поврзано на некој начин, ќе видите како, тема која што може и здравствена да ја наречете, но и многу повеќе од тоа е. Еден од поголемите проблеми светски денес е депресијата. Мислам дека беше спомнати во пуката. 19 милиони заболени има само во Соединетите Американски држави. Значи, ова се бројки пред неколку години, веројатно. А 200 милиони на светско ниво. Се трошат преку 70 милиарди долари само во Соединетите Американски држави. Огромна пара за третирање на такви случаи. Продажбата на антидепресиви порасната е во последните години за 800%. Страшна работа. И обично се вели дека главните епизоди на депресија се случуваат до 25-та година, не мора да биде тоа случај. Може би и ние сме имале некои такви епизоди. Ако одиме по ова, да кажем, истражување до 25-та година, тоа во мојот живот значи пред Христа, тие првите 25 години од мојот живот, и може би имало нешто, не се сеќам кој знае на што. Во овие вториве 25 години воопшто не се сеќам да имало епизодчиња на депресија. Значи, тоа е она што го прави Бог и верувањето во и поседувањето на вистината. Значи, не станува збор за некојаш човек ќе се изнервира, некојаш може малку ќе му падне духот и така натаму. Депресија знаеме дека е состава, која што трае. Да, тешка е тоа. И верували или не, меѓутоа факт е дека дел од овие божји антидепресиви, кои што ќе сакам да ви ги представам денеска, се однесуваат и на начинот како се храниме. Затоа што и мозокот, како што видовме, е еден орган од, колку беше, од 1,5 кило, така да кажеме, кој што исто така се храни преку оние, колку беа 160.000 километри крвни садови. 160.000 километри крвни садови во нашиот мозок постојат. Со што се храни нашиот мозок е прашањето на почетокот. Главните виновници се вели овде, кои што се поврзани со дефинирање на чувството на среќа, се хормоните, кои што се воедно и невротрансмитери. Знаете, оние хормони кои што помагаат да се воспоставуваат тие синапси, тие врски меѓу невроните, меѓу клетките во мозокот. Затоа се викаат и невротрансмитери. И тоа се двата најзаслужни за среќа, серотонинот и допаминот. Сте слушнале сите. И тоа има разлика меѓу овие два. Затоа што постојат и два вида на среќа. И тоа спокојна и светла, која ни дава континуирано и избалансирано чувство на среќа и радост, и од друга страна имаме бурна, која се манифестира со неизмерни задоволства и еуфорија. За првата, за онаа спокојната, стабилната е заслужен серотонинот, за оваа втората е допаминот. Молам? Да. И да, често пати луѓе едноставно можат да се навлечат на овие лачења, да кажеме, на допаминот во одредени моменти, преку такви задоволства и еуфорични моменти во животот и да станат зависни всушност од такви моменти. Тоа го прави допаминот. Како што рече брат Јани, дрогата и слични ефекти, такви некои работи имаат како, да речеме, хероин и други, всушност други. Тоа е тоа. Сега, нас не е интересен серотонинот, први да спомнем нешто за него, хормон на среќата. Невротрансмитер, рековме, всушност е хемиски гласник, така се нарекува, или
е биохемиски дериват на триптофанот, а триптофанот е есенцијална аминокиселина, една од, колку беа, 7, 8, 9 ли беа, есенцијални аминокиселини. Кој што патем, еве сега ми доаѓа на памет, ги имате сите комплетно во спирулината, сите, но ќе видиме каде највеќе го има триптофанот, кој зборуваме за исхрана, кој што може да ни помогне, значи, да не запаѓаме така во, значи, такви депресивни моменти. Серотонинот е невротрансмитер кој го регулира расположението, а воедно игра голема улога во намалување на анксиозноста, во поттикнување на добро расположение. Триптофанот, значи она есенцијална аминокиселина, му помага на организмот да го создаде и подеднакво, значи да го создаде серотонинот, но и подеднакво да ги создаде и Б витамините, односно поточно ниацинот и хормонот за спиење, познатиот мелатонин. Значи видите, значи триптофанот е многу битен и за добар сон. А ако имате добар сон и добро сте одморени, тоа сигурно ќе влие и на расположението. Промената на концентрацијата во мозокот на триптофанот може да доведе до различни пореметувања во однесувањето, до депресија, агресија, присилно однесување, пореметување во спиењето и така натаму. Го има најповеќе, според најновите истражувања, го има во тофуто, семките од тиква, сусамово семе, бадеми, но според најнови истражувања најповеќе го има во чија семето. Користете си го, може многу лесно и едноставно се користи во било какви варијанти. Дали со мусли, дали во некои други комбинации, како сакате. И тоа во одреден сооднос, токму во чија семе, тој, затоа што треба да го има овој триптофан повеќе од другите 5 аминокиселини, за да има ефект. Семки од тиква, да ги спомнав, ореви, соја, диња, не знам кои други овошја беа, не ми се наведени овде сите. Маслиновото, омега-3 исто така треба да е присутно за да триптофанот функционира како што треба, но не од риба, пак ќе го спомнам сега маслото од чија семе, кој што има, мислам дека беа негде околу 8 пати повеќе омега-3 од лососот и од другите видови на риба. Масло од леено семе, оревите исто така имаат омега-3, масло од канола, маслиново масло и така натаму. Фолната киселина исто така е битна, B9 всушност, кој што го има во леблебија, леќа, граф, значи мешункастите плодови, зеленчук, B12, А, С, Е витамини и железо. Значи, многу е битно исто така како се храниме и за мозокот да функционира како што треба и за да серотонинот биде на ниво и да ја одржуваме она ниво на радост и среќа, да не запаѓаме, да не ни паѓа духот. Јас имав една епизода скоро, мислејќи дека убаво ќе си поминам и меѓу другото добро си поминам, во средата бе во Свети Николе, меѓутоа што се случи средба со татко ми и како и секогаш постаро. Баш го читавме овој пример со Алекс во четвртокот. А се сегавате на еден момент момчето помислило дека идејќи во тоа школо, помислило дека тоа е грешка, негова животна грешка. И може сум ви спомнувал, меѓутоа оваа дискусија, разговор што го имавме исто со татко ми во средата, пак се сведе на тоа, значи според него тој смета дека јас сум направил огромна грешка во животот. Затоа што тргнав по Бога. Иако мислиш дека кога заминав за Шведска, кој знае кај сум отишел, кој знае каква е таа школа и што ќе завршам таму и што ќе стане од мене, му реков баш некни. Значи ти не знам дали ќе беше задоволен од мене ако јас станев председател на Македонија, мислам подалеку од таквата функција, но и тој на тоа имаше шанса. Ама не го искористи по Свети Николски. А не мислише на тоа, меѓутоа. Како и да е. И
Тоа делуваше малку на мене, меѓутоа не дозволив да делува премногу. Значи, истиот тој ден, после тоа, следниот ден веќе беше поминато, затоа што тоа е веќе слушнато. Како и да е, затоа што вие знаете, за жал, луѓето не знаат, еве и тој се уште не е свесен, за жал не е свесен дека е во раците на лукавиот и не може едноставно да го види вистинскиот пат. Мнози на луѓе денеска не го гледаат. Среката ја бараат, не знам каде се не, на какви се кладенци, како што вели Библијата. Битно е во цела работа, значи, кога станува збори за изградба на карактерот и во времето во кое што живееме, да го сочуваме фронталниот кортекс, односно, значи, оној фронтален, челен, резен, каде што е духовноста, каде што е волјата, каде што е моралноста сместена, каде што всушност од кој што зависи вашиот карактер. И сега, причини за депресија може да има и намален доток на крв во мозокот. И знаеме кој е причинител за тоа. Животинската исхрана и холестеролот, што доаѓа со животинската исхрана. И тоа може да доведе до депресија. Потоа некаква оштета на фронталниот кортекс, кој што ја слабее човековата волја. Депресијата е страшна работа. Се вели дека представува еден суров круг. Всушност болеста го оштетува токму оној дел од мозокот, кој што треба, каде што ги носите одлуките, каде што треба да решавате, да речеме да прифатите здрави животни навики или така натаму, било какви одлуки. Затоа што се поаѓа од одлуките. Еве да спомнеме неколку штетни работи. Кофеинот ја нарушува хемиската атмосфера во мозокот. Таа нервна трансмисија се нарушува. И се зголемува присуството на допамин, затоа и пијат кафе, а едно па ќе помине тоа дејството, па и следно кафе, или ако не е кафе, тогаш е кока-кола или некои други оние пијалоци кои што го содржат кофеинот. И со тоа го се намалува дотокот на крв до 30% дори, со испиено кафе, заради кофеинот. Алкохол, да не зборуваме, еден од најштетните за фронталниот кортекс, ги уништува мозочните клетки. Шекерот, не стана збор многу за шекерот, иако порано мислам дека имаме зборувано. Шекерот е страшен за мозокот, исто така. Знаеме дека со шекер, со глукоза се храни целото наше тело, тоа е основното гориво, исто така и мозокот. Рековме, не знам дали спомнавме, има неверојатно брз метаболички процес се случува во мозокот, значи метаболизмот е брз и мозокот има потреба од постојан внес на глукоза. За оптимална работа на мозокот му е потребна крв со одредена количина на глукоза. И сега вие ако користите работи кои што го содржат оној предсерафиниран шекер, кој што делува веднаш, знаете како тоа доаѓа до пореметување значи се оптеретува и панкреасот, па со нагло скокање на инсулинот, паѓање на шекерот и вие имате емисии на скок, на пад и тоа страшно делува на мозокот и ја нарушува неговата работа. И затоа често пати велиме, знаете, ќе слушнете некој ќе рече нешто, не ми е добро, не знам што, дај некоја коцка чоколадо, одма да ме дигне. Нешто, не сум расположен. Хипнозата, како делува хипнозата на мозокот и на овој дел кој што велиме депресија, запаѓање во депресија. Хипнозата е насоченост на умот на само едно нешто, значи исклучување всушност на умот, состојба на транс. Најголем хипнотизер ви е кутијата, таа црната, веќе не е кутија, него плочка е дома, кој што сега има во огромни размери. Многу лесно човек кога гледа телевизија паѓа во состојба на хипноза, затоа што тогаш работат само оние алфа мозочни бранови, оние кои што се со пониска фреквенција. И немате логичко размислување, не сте во состојба критички да ги анализирате примените информации. Односно, го одбегнуваат фронталниот кортекс. И знаете зашто се прават оние реклами со
брзи сцени или па, не знам, модерни нови филмови кои што мразем да ги гледам. Камера шета, сцени се менуваат брзо, вака, не знам, катастрофа, значи. Тоа е, мислам, сушта спротивност од она како го гледате и наблюдувате реалниот свет. Немате такви кадри, менување на кадри. Тоа исто така многу хипнотички лошо делува на мозокот. Се вели константната стимулација на сетила да ги запире аналитичките процеси во умот, а на крајот ја одзема и човековата способност да размислува и рационално да се соочи со животот. Последици на тоа се техники на бегство и прилагодливи реакции во кои спаѓаат повлекување во себе, апатија и отфрлање на дисциплинирано размислување кога личноста ќе се соочи со тешки должности и одлуки. Потоа гледате човек неспособен, едноставно не знае да донесе здрава одлука во животот. Фейсбукот, спомнеме малку Фейсбукот, антисоцијална мрежа може да се наречи со право. Што се случува? Проучување се вршени. Дека на Фейсбук, не знам, поправете ме, ја не сум многу на Фейсбук, има дислайк или нема се уште? Само лайк има? Што мислите, тоа случајно е? Ништо не е случајно. Сега видите, вие гледате, а знаете како се представуваат луѓето на Фейсбук, животот им мет и млеко, значи најубав. И вие го гледате нивниот живот, и гледате само тие моменти, а сите им е убав животот, а на мене гледа како ми. И како тоа делува. И почнувате да се свртувате кон себе, да се затварате, можеби да размислувате, леле, гледате како од животот им тече на луѓето, а каков ми е мене. И па лајкови, па колку лајкови, па не знам што. Вели, социјалното мрежување може да ја влоши, кога само би сакале да бидеме срекни, овој Джордан, некој научник кој што го испитувал ова со Фейсбукот, го цитира Монтеские, и вели, кога само би сакале да бидеме срекни, тоа би било лесно, но ние сакаме да бидеме посрекни од другите. И сега го гледате животот на другите преку слики во најразлични, најубави бои и вие мислите дека они уживаат во животот, а вашиот живот е катастрофа. Социјалното мрежување може да ја влоши ваквата состојба. Истражувањето на Джордан не се бави само со Фейсбук, но ако неговите заклучоци се точни, од тоа произлегува дека оваа страница има посебна моќ да не направи тажни и осамени. Фейсбукот, таа виртуелна реалност која што е далеку од вистинската реалност и вистинските наши животи. Да не зборуваме многу, да не трошиме време за тоа. Совет е, откачете се од Фейсбук, а колку можете да искористите го да посведочите или ете така може да допрете со некој стих, цитат, било што до некоја душа, за останато нешто не вреди да се троши време. И сега дојдеме до една библиска личност која што, ќе речеме, никој од нас не е имун, ако тој можел да падне во депресија, тоа кој сум јас. Молам? Да, Илија. Знаете што се случува на Кармил во 18 глава Прва Цареви. Завршува таа епизода и потоа 7 пати се моли за дожд. И што се случува? Во Прва Цареви 18 глава 45 и 46 ќе читам. Јаков вели, Илија беше исто човек како еден од нас. Се помоли и Господ го запре дождот 3,5 години, потоа се помоли Господ пушти дожд. Не беше нешто посебно. Како еден од нас. Добро, Божи пророк, во ред. Вели 45 стих. Одеднаш небото се смрачи од облаци и виор и падна силен дожд. Ахав се качи во колата и отиде во Езраел. Господовата рака беше над Илија, та тој откако се препаша, отрча пред Ахава се до во близината на Езраел. Ако читате тамо пророци цареви, ќе видите што се случувало. Силен дожд, прст пред око не се гледа, бура, Ахав е со тоа кочијата, не знам со што, а Илија е побрз од него, трча пред него и му го покажува патот, за да стигнат до Езраел.
Ама сега е под, како да кажеме, еуфорија и така натаму од оно што се случувало на Кармел. Трча. А знаете кој е во Израел? Мислам, тоа е, нели, царскиот дворец е таму и така натаму. И потоа читаме во Прва Цареви 19 глава, познат настан, нели, Ахав и раскажува на Езавела се што направи Илија и како ги погуби со меч сите пророци. Вториот стих, тогаш Езавела му испрати гласник на Илија со порака: боговите нека ми ги направат сите зла и нека придадат, ако утре во ова време не направам со твојот живот, како што направи ти со животот на секој од нив. И тој се исплаши. Третиот стих. Стана и отиде за да си го спаси животот. Дојде во Вирсавеа, трчал, повторно трчал, ама сега во некој друг правец, кој е во Јудеа, и таму го отпушти својот момок. Значи сега гледате некои ирационални работи што ги прави Илија, не е веќе тој Илија од вчерашниот ден. Од Езраел до Вирсавеа има 152 километри. Од прилика сега, тоа е некоја проценка. Бегство во Јужното царство, меѓутоа он сваќа дека и таму не е сигурен, затоа што Израел и Јуда се во сојуз и оди во пустината. Но знаете што вели Исус во Јован 15:5? Без мене не можете да направите ништо. Без мене животот ви е ништо. А тој се осамува. И ова е грешка негова, меѓутоа, кога сте во таква некоја состојба, дали страв, дали имаше и пуката, пример, вие едноставно правите некои ирационални постапки. И паѓа во депресија. Е во депресија затоа што ова е процес, ова трае кај него со денови. Во 4 стих вели, а самиот отиде ден одење во пустината. Значи, оди уште понатаму во пустината. Седна таму под смрека, посака да умре и рече: веќе ми е доста од се, Господи. Земи ја мојата душа, зашто не сум подобар од своите татковци. Сме зборували порано и еве и сега сте рекле, сигурно секој од вас некојаш во животот е доста ми од се, значи. Па и ова, па и ова, па и озгора и ова. Па доста ми. Фала Богу, ова молитва не му била услишена или никојаш нема да види смрт, иако молел да умре. Интересно, парадоксално ова. Се сеќавате, порано цитиравме Јов. Зошто не ми ја затвори вратата од утробата, да ја скрие маката од моите очи и така натаму, да не ги читаме сите тие стикови. Не ке постоев, ке бев како закопано недоносенче, како новороденче што не ја видело светлината и така натаму. Тоа се тие такви некои моменти, темни, мрачни. Псалм 6 глава, 2, 3 и 6 стихи читам. Псалм 6 псалм, значи 6 глава, 2 стих, 3 и 6. Смилувај ми се, Господи, зашто сум изнемоштен. Господи, исцели ме, зашто моите коски треперат. Исто и мојата душа е силно потресена, а Ти, Господи, до кога? Се заморив од своите воздишки, секоја ноќ ја залевам со плачење на својата постела, со солзи го натопувам своето легло. И Илија е разочаран, сам во пустината, нема никој околу него, се чувствува како безкорисен, безнадежен и му доаѓаат суицидни мисли. Депресија, тонење. 77 псалм. Читаме 11 стиха од овој псалм. Од први. Во такви некои мигови човек се мисли, така му одат мислите. Значи, се пак доаѓа од мислите дека Господ се сменил. Господ не е тој од вчера, Илија го има искуството на Кармел, а следниот ден како да Господ е друг, како да е сменет. Викам кон Бога, вели 77-миот псалм, со мојот глас се издига кон Бога и тој ме слуша. Во ден на неволја го барам Господа, ноќе мојата рака се испружува неуморно, мојата душа не сака да се утеши. Си спомнувам за Бога и воздивнувам, кога размислувам ми го снемува здивот. Ги држиш моите клепки, потресен сум, не можам да зборувам.
Размислувам за древните дни и се сеќавам за минатите години. Се сеќавам ноќе на мојата песна, размислувам во срцето и мојот дух испитува. Дали Господ ќе отфрли за секојаш и дали ќе биде? Кога и да е уште милостив? Дали престанала неговата милост? Дали се сменил? Дали прекрати неговата милост за секојаш? Пропадна ли неговото ветување за сите поколенија? Заборави ли Бог да биде благодатен или гневен ја затвори својата милост? И говорам, ова е мојата болка, се ја измени десницата на Севишниот. Не е веќе тој Бог. Па Господ не се менува, нели така читаме и во Евреите, и во може имаше и во Исаја, меѓутоа Михеј, мислам дека во Михеј имаше стих, многу убав, 6:5 или така нешто беше. Или Малахија, да. Да, Малахија беше, да. Меѓутоа, во такви мигови гледате што му доаѓа на човек. Господе, каде си? Забораваме ли дека тоа е насекаде? И јас сега, ако сум некаде, во некој ќорсокак, значи он не е далеко од мене, пошто не е насекаде. 11 стих, си спомнувам за Господовите дела, се сеќам на твоите древни чудеса. Тоа е тоа. Спомнете си за тоа како Господ ве водеше во минатото. Сетете се како ве изведен из Црвеното море. Дека Господ е голем и силен. 12 стих, ги наблюдувам сите твои дела, го разгледувам она што го направи. О Боже, свет е твојот пат. Кој е Бог толку голем како нашиот Бог? Значи, некојаш проблемот изгледа голем, затоа што си го ставил у кутија, не знам, Господ е мал. Не. Господ е голем, кога ќе размислуваш така, тогаш проблемот станува мал, ситен, небитен. 14 стих, ти си Бог кој твориш чудеса, врз народите ја покажа својата сила. Со мишката го избави својот народ, Јакововите и Јосифовите синови. Водите те видоа, Боже, водите те видоа и се повлекоа, безнице се разбрануваа. Облаците историја поројни води, облаците зататнија со гром и твоите стрели полетаа. Твојот грмеж се заори во виорот, секавиците ја осветлија вселената, земјата се стреси и се разниша. Голем е Бог. И сега 19 стих. Низ морето тебе ти се отвори пат и твојата патека низ големи води, а твоите траги никој не ги виде. Има излез. Од секоја ситуација Господ предвидел излез. И израелците мислеа дека нема излез. Господ ги донесе во ќорсока, зарем да ги убие, да ги уништи. Кој знае колку пати го рекла тоа подосна, нели, низ пустината. Постојано гунџаа, постојано незадоволни, постојано бараа нешто што мислеа дека им треба, всушност го добиваа токму тоа што им треба. Ама Господ е многу помудар од нас и знае што ни треба. Ти го водеше твојот народ како стадо со раците на Мојсија и на Аарона. И зарем не беше така со облакот, нели, дење и оној огнен столб ноќе, како што видовме во пулката. И сега се враќаме на Илија, иако и ова беше во контекст на тоа да некако ја опишеме таа состојба во која што се нашол, безнадежна и надежта која што е само во Бога. И сега во 5 стих вели, легна и заспа, па ништо чудно, после она трчање од неколку маратони. Ама што се случува? Ете, ангел го допре и му рече, стани и јади. Ете сега пак момент кој што е битен, храната, исхраната, подкрепувањето телесно. Затоа и тргнавме со серотонинот, со триптофанот и така натаму. Значи, сето тоа делува. Делува на клетките во мозокот. Стани и јади. Тој погледна кога ете покрај неговото возглавје леп печен на камен и врчва со вода. Ангелот печел леп, што правил, не знам. Како и да е, меѓутоа подоцна, ајде да не скокам пред време, вели јадеше и пиеше, па пак легна. Уморен е се уште човек, нормално. Но Господовиот ангел се јави по втор пат, го допре и рече, стани и јади, зашто пред тебе е далечен пат. Значи, патот за излез од депресија не е баш едноставен, не е краток.
Но стани и јади, подкрепи се. Стана, јадеше и пиеше, вели 8 стих, захрепно од таа храна, која и каква и да беше, иако ни се спомнува печен леп. Не знам каква храна му дал ангелот овде. Може би било и мана, ама мана, не знам, некоја специфична мана, така сега јас си кажувам, затоа што таа храна ќе го држи потоа 40 дена и 40 ноки. Затоа што тој ќе се упати на патот кон Синај, гората Хорив. Стана, јадеше и пиеше, закрепно таа храна. Одеше 40 дена и 40 ноки се до Божјата гора Хорив. Еве, еден од тие антидепресиви, ќе кажам, овде веројатно имало многу триптофан, што и да било, кој што делувал на серотонинот во неговиот мозок. Молам? Да, баш ка тоа, да, тоа треба да се нагласи и движењето, и одењето, да. Точно, физичката активност. Ќе дојдеме и до тоа на крајот, со последната мерка. И е момент да се подсетиме на оној цитат што го цитиравме неколку пати од Совети за живот и исхрана. Состојбата на умот е близу поврзана со телесното здравје, а особено со здравјето на органите за варење. Општо земено, Бог не го обезбил својот народ со местна храна во пустината, затоа што знаел дека ваквата исхрана ќе доведе до болести и непокорност. И сега, овој дел, за да го модифицира карактерот и за активно да ги вклучи нивните умни способности, да ти се вклучи умот, затоа што бегаш во црни мисли, во не знам што, те бутка, депресија. Значи, тој вика го отстрани месото од мртвите животни од нив и сета таа нездрава храна им дал ангелска храна, мана од небото, совршена храна, со се што било потребно. И можеме да кажеме, откако на Илија му се сега вклучени умните способности, Господ го води до Хорив и тука влегува во онаа пештера и Илија е сега спремен да слуша, меѓутоа и Господ него да го сослуша. Значи, видите која е постапката на човек кој што е во депресија, малодушен. 9 стих. Таму влезе, вели, во една пештера и преноќева во неа и ете Господови слова дојдоа кај него. Што бараш ти тука, Илија? И сега знаете што кажува. Ревнував многу за Господа, за Бога над воинствата, зашто израелевите синови го напуштија твојот завет, ги разурнаа твоите жртвеници и ги погубија со меч твоите пророци. Останав сам. А тие бараат и мене да ми го земат животот. Нема веќе ниту еден верен, уште ја останав. И не е едноставно да сте осамени во оваа смисла. И гласот му рече, излези и застани во гората пред Господа. И знаете, првин што беше? Силен виор, но Господ не беше таму. Па земјотрес, Господ не беше ни во земјотресот. Па по земјотресот оган во 12 стих, Господ не беше ни во огнот, и по огнот вели шепот, тивок глас. Шепот на лесно и благо тивко ветре. Едно наравучение овде како треба да се постапува со такви луѓе во таква состојба. Значи, нежен допир претходно од ангелот, подкрепа со добра, здрава храна, потоа соодветен пристап. Тивок глас, глас на разбирање, спремен да сослушаш. Кога Илија го чу тоа, го скри лицето со наметка, излези и застана при влезот во пештерата. Тогаш гласот му проговори и му рече, што бараш тука, Илија? Повторно истото прашање. Не ти е местото тебе во пештерата. Повторно истиот одговор. Останав сам. Нема веќе ниту еден верен. Илија и неговото искуство е слика на последното време, слика на 144.000 на Божиот остаток, кој што ќе се бори со страв од прогонства, депресија можеби, осаменост. Некојаш за нас ќе биде тоа тест, вели среде мноштвото сам, застанувајќи на Божја страна, на страна на вистината. Тоа ќе биде навистина вистински тест, да стоиме, значи, онаму кај што нема никој на страната на Бога. И нам, како и на Илија, местото не ни е во пештерата.
тоа е она што сака да го поттикне овде Господ кај него. Повикани сме да проповедаме и да го предупредуваме народот за крајот, за новиот светски поредок, кој еве гледате дека пред наши очи веќе делува на некој начин. И јас знам да кажам, ако македонскиот народ не ги осети прстите и раците новиот светски поредок, ја не знам кој. И многу полесно некој од нашиве македонци може да поверува на оваа вистина, меѓутоа не знам, ете, некако се уште не е така, не треба да губиме надеж, знаеме дека идат времења кога и засилени од Духот Свети и тие разбудени од Духот Свети ќе поверуваат. И што му вели се од 15 стих? Господ му рече: оди, не ти е местото овде, врати се по истиот пат во Дамаскината пустина. Кога ќе дојдеш, помажи го таму Азаил за цар на Сирија и Јуи и така натаму. Што сака да каже? Оди работи. Оди зашто си повикан. Тоа зашто си повикан. Работи. Ако ќе работиш, нема да мислиш на оно што не треба да мислиш, на црни црнила и така натаму, дека си сам или не знам што и на крајот, што му вели во 18 стих. Но си остави во Израел 7000 луѓе кои не се поклонија пред Ваала, ама ти не знаеш за тие. И сите устивка кои не го целиваа. Некојаш може би ќе мислиме дека сме сами и осамени. Уште не се случуваат и такви некои настани во животот кои што не депримираат и така натаму. Меѓутоа, не заборавајте дека Господ е тука, не заборавајте дека Господ има свој народ, секојаш имал и ќе има. И ние сме повикани за да го проповедаме Евангелието и да живееме творејќи неговата волја и проповедајќи го Словото. Не смееме да дозволиме да ѓаволот не стави во некоја пештера, во некој ќоше така натаму, едниот на една страна, другиот на друга страна, да не распрочка и ништо тоа, ни дело ќе се види, ни проповедање, ни ништо. Без оглед на се, да се држиме за Господа и еве, да ги користиме овие антидепресиви, Божи антидепресиви. Видовме низ целиот овој текст и случајот со Илија, што се е битно. Значи и исхраната е битна, и пристапот до таков човек е многу битен, како ќе му пристапите, и работата, физичката активност, значи едноставно излегување од пештерата, излегување можеби од комфорот на некој начин, може да кажеме и така, затоа што подолго време кога си во пештера, ќе ти стане комфортно, каква и да е. Ќе си речеш, тука ми е најдобро. А може би Господ некојаш ќе дозволи таква ситуација, зошто за да ја научите песната? Она што Господ сака да ја научите. Неговата песна. Нека му е слава на Господа и да му дозволиме да тој не води, како што најдобро знае да не води, и за еден христијанин, јас пак ќе кажам, ќе речам недозволиво е. Не, ако Илија паднал, може би ние да паднеме, големиот Илија. Меѓутоа, држете се за Словото, верувајте и сетете се на овој настан и многу полесно и да паднете, не дај Боже, може да се извлечете од таква една состојба со Божја помош. Нека му е слава нему уште еднаш. Амин.